Без разлика што ќе врне, се договоривме со Гоце, после работа одиме во Мериот да каснеме нешто од шведската кујна, може? Па искрено се радувам за тоа што постојат едни вакви денови за доближување на шведската храна и би рекол воопшто гастрономија овде кај нас во Скопје и една добра, одлична, супер локација во хотелот Мериот каде луѓето ќе можат и да дегустираат и да пробаат нешто повеќе, а и да се запознаат со врвни имиња и многу позитивни луѓе какви што имаме денеска. Утринава кај нас во нашето студио на наше задоволство господинот Магнус Албергтсон, готвач од Шведска е заедно со нас. Утринава, добро утро, good morning. Good morning. Заедно со нас е и Ивана Накиќ, офицер за култура од амбасадата на Шведска во Република Северна Македонија. Добро утро. И нашиот добар пријател, човекот кој е бил пред известно време кај нас, Кирил Ставрев, главниот готвач или како се вели, шеф мајстор во Мериот. Екзекутив шеф. Добро. Добро утро. Добро утро. Веќе ви почнаа деновите, така? Денеска, да речеме, првиот официјален ден. Зашто станува збор, Кирил, од каде целата идеја, замислата, зошто токму шведската култура и гастрономија? Значи, вечерва почнува, по отварањето на шведската кујна почнува вечер во 8 часот во Дистрикт ресторанот во Мериот. Идејата е заедно со, значи, голем благодарност до шефот Магнус и шведската амбасада, кој што, нели, со колаборација на нив дојдовме до идеја да направиме недела на шведската кујна, во кој што ќе се промовираат, нели, шведски јадења кои што ги припрема шефот Магнус. Почнува вече во Добро. Каква ќе биде замислата? Замислата е викендов, можеби ќе биде цел ден. Отварањето, свеченото отварање во спомена до 8-9 ќе траете. До 9 недела, значи до наредната недела, тоа се скоро 10 дена на шведска кујна. Да. Значи замислата е вечева заедно со шеф Магнус ќе готвиме, отварањето е во 8 часот. Отворено е за сите гости, значи примаме и резервации, али може да дојде кој сака. Идејата ќе биде, значи менуто е на Магнус, имаме отприлика некаде околу 14 јадења, значи 4 апетайзери, 5 гладни јадења и 3 десерти. Ала карт менија, кој што гостите може да изберат прилично што сакаат од менуто. Има доста разлики, не знам, во текот на деновите кои што ќе ни следуваат. Па не, менуто ќе биде исто. Менуто ќе биде исто, почнува секој ден од 12 часот, значи кај нас во Дистрикт почнува ручекот во 12, значи од 12 до затварање на ресторанот може да дојде кој сака, ги покануваме сите гости. Што се е потребно за да се биде, дали потребна е, не знам, одредена котизација, дали нешто се или значи нормално отворено за сите гости, нормално доаѓате, се бирате, се јадете, си плаќате и чао. Тоа е. На жалост слушнав дека преска не ви донесоме ништо денеска да пробате, така поканети сте да дојдете да пробате. Што вечер еве да пробаме. Вечер, поздрав. Магнус, што ќе се готви вечерва, тоест целото меню или ќе биде исто, меѓутоа што ќе понудите во рамки на овие денови на шведска кујна? Magnus, what are you going to offer during these days of Swedish food days? Well, we're gonna aim for local ingredients. Actually, that I put together a Swedish taste. I mean, what do you call it? Like a taste bridge from like Swedish flavors, but using just local ingredients. I didn't bring anything with me in a bag that everything's ready. So. Она што ни е битно е дека ќе користиме локални производи, односно ќе дадеме една шведска шведски шмек, ја така сваби. Да, баш така, шведски шмек со локални производи, нема донесено ништо спремно од шведска вакуфа, нема тука се ќе се подготвува. Кој е можеби некој главен специјалитет, некој можеби што е шведски специјалитет и ќе го примените, односно подготвите тука? What's maybe the main specialty that you will prepare here that you would say? Well, we use a lot of like the heritage of our cuisine is based a little bit of preserving food in the sense of gravlax or smoking and brining and stuff like that. So we're going to use those type of techniques to implement on the dishes that we have.
Традицијата на шведската кујна се базира на тоа, на многу техники на презервација на храна, например пушење на храна, засолување на храна. Така да и тука ние ќе користиме тие техники во подготовка на рецептите кои што ќе бидат. So for Ти имате време тука и да пушите дел од храната? Are you going to have time also to do like smoked trout and like smoked dishes here as well? We do. We have one dish that is smoked local trout, and also we are doing the gravlax. And I've been here a couple of times, so I know that the vegetables are beautiful. So we're going to use a lot of vegetables as well on this menu as well. Да, ќе има време всушност, ќе има пушена пастрмка која што ќе се служи на менито. Исто така бидејќи знае дека многу има тука, имаме убави зеленчуци, така да доста од нив ќе се користат. Исто така ќе има секако традиционалниот шведски мариниран лосос, гравлакс. Пастрмка од Шведска? Не, локално. Локална реклама состојки ќе се користат. Со оглед на тоа што сте 6-ти пат во Македонија, имате умилено македонско јадење и дали често сакате да експериментирате во земјата во која што се наоѓате, например да комбинирате македонско-шведски јадења? Taking into account that it's the 6th time that you're in the country, do you have maybe a favorite dish here? And also, do you, when you're in a foreign country, do you like to do certain combinations of foods, like from the local cuisine? Например, македонски грав со шведски лосос. Yeah, let's say. Exactly, maybe that. Yeah, exactly. Macedonian beef and gravlax, maybe? Yeah, that's true. Yeah, I try to implement as much, of course. My favorite dish here, they always give it to me at the embassy, is the Trajkovska salad, which I really love. Okay. I always say the same thing every year that I do. I love the Trajkovska salad, so it makes like a whole huge tray just for me at the embassy, at the restaurant. But I know that you do really nice. You have very nice meat as well, and I think the charcuterie is really good as well. I know that I have some at the hotel as well that you present, and no, it's I really like to come back here. Always enjoying the food. So. Секогаш ужива Магнус да биде тука. Најомилено јадење му е шопска салата. Секој пат кога доаѓа во резиденцијата, на пример, му подготвуваат огромен тањер со шопска, што стварно ужива во тоа. Кажа дека навистина му се допаѓаат и освен зеленчуците што ги имаме добри, месните производи, месото што ги имаме тука, меѓутоа и месните, како се викаат, пушени. Да. Димени пушени месни производи кои што ги има пробано и во хотелот, така да Да, еве спомена и Цеце дека по 6-ти пат сте овде во Македонија. Меѓутоа, може ли вака една лична карта за гледачите за тоа кој е Магнус Албертсон, каде работи во Шведска, колку долго време веќе се занимава со една ваква дејност, односно со гастрономија, со готвење и така натаму? Yes, since Cece mentioned it's the 6th time that you're here, it would be good if you could say something more about yourself. How long have you been in this business, and where do you work, and anything about you? Yeah, of course. Well, I have 33 years now in the business. I mainly work in Stockholm, in Sweden, but I also have. I started as a chef, of course, or a cook. Then worked my way up to my own business that I started. When is it? 10 years ago plus. I think it's actually 10 years now. Веќе 33 години всушност се бави со кулинарство, почнувајќи од готвач, и веќе 10 години има свој бизнес, свој ресторан во Стокхолм или? No restaurant? No. Не. Нема ресторан. I'm coming to that. Меѓутоа, да, во Стокхолм работи. Yeah. But so I do now, it's like tons of different things. So I do mainly cooking classes at the Restaurant Academy in Stockholm. I also do big and small events. I do consultant work for different companies.
Да, неговата работа е разновидна. Всушност работи како консултант за компании, држи часови на Академијата за кулинарство во Стокхолм, работи на разни мали и големи настани, така да доста динамично. Што е клучно во оваа професија? Како можеби работите, предавате на студенти, што е најдобриот совет што им го кажувате? Нешто круцијално за кулинарството? What's the best advice or the most important advice that you give your students for the culinary arts, maybe, that you could share with us? Oh wow, that's a hard one. But I think that be open and humble, be true to your senses. Try to be like an open book. Like try to be like a sponge, almost like sucking everything, all the knowledge that you can get, because you can never get too much knowledge of things. Like read books. Check online, check on the internet to do your research and be interested, because if you cook with your heart, it will actually taste really good. Very nice said. Баш убаво го кажа тоа, дека всушност тоа што најбитно што би им го кажал на своите студенти е да се биде скромен и отворен како отворена книга, како сунгер да впива студентот, односно готвачот се, и најбитно е да готви со срце, бидејќи тоа се осеќа во самата храна. Апсолутно, и таа книга би требало да биде отворена преку текот на целиот живот, затоа што секој дознава многу нови нешта постојано и не може никогаш да запре не само околу готвењето, туку и воопшто околу За се во животот. Се во животот. Што имате да кажете еве за Кирил, кој е вашето размислување за Кирил како главен готвач во Мериот, а после имаме неколку блиц прашања и за него? What would you say about Kirill as the main cook in Merriot and in district? Even though you met him yesterday night, but no, I had a couple of his dishes last night. And what do you think? And I thought it was really You're nice. still alive? I'm still alive. Still here. But I think Chef agrees with me. The previous statement I did with and we also had to add, both of us, I think hard work is also paying off. That's, I mean, for the advice for the students. I'm referring to the other question that you had, the previous question. Всушност, Кирил и Магнус веќе полго време се во комуникација, правејќи го менито и комуницирајќи за тоа како да ги направат рецептите, меѓутоа се запознаа вчера. Магнус вчера проба неколку од на Кирил рецептите и рече дека се навистина добри, меѓутоа дека тоа што било интересно дека во вчерашниот разговор се согласиле баш за тоа дека тоа што најбитно е работењето, посветеното работење, тоа секогаш се исплати и се гледа. На крајниот клиент го чувствува тоа, предпоставувам. Да. Кирил, колку ваков тип на готвачи, да речам со реноме во светот, за тебе се предизвик за работа? Бидејќи велиш долго време сте контактирале, заедно сте го формувале менито за овие денови на шведска кујна. Значи нормално секој меню. А и често нели се случуваат убави вакви настани во местото во кое што работиш, така што имаш можност нели постојано да запознаваш. Нормално дека секој креирање на мени наводно кога е шведска храна, италијанска, било каква, значи е предизвик да се работи и да се готви, затоа што секој шеф има различен начин на готвење и различни техники. Значи исто како јас, исто и он, нели, има други начини на готвење и затоа мора да имаме комуникација, да се договориме што, како, дали имаме такви состојки во Македонија, дали може да се најдат и така натаму. Значи со Магнус нарочито ми е драго што соработувавме и нашата комуникација од веќе скоро 2-3 месеци со креирањето на менито. Он е доста, значи, отворен шеф во кој што, нели, и да не може нешто да се најде, може да се замени, да се пронајде некој друг начин, алтернатива за да го добиеме тоа и да ги добие он вкусовите што ги сака за неговата традиционална храна. Постојат ли одредени предизвици со текот на годините во контекст на готвењето, кога одредени јадења веќе се би рекол рутински веќе се прават, се создаваат, се готват и така натаму, меѓутоа претпоставувам дека има некои одредени нешта, едно со едно оди, па друго со не оди, па може ќе се поклопи со некое трето, што знам, па нешто што би значило еден предизвик вкус за од некои можеби вака за нас несватливи додатоци, па би искочило нешто што би било, превкусно, нешто вака од готварскиот ум.
Мислам, секој постои предизвик. Да, некои работи што некои работи дефинитивно не одат во готвењето. Да стварно ми тегнува нешто конкретен, некој случај Ама во... па некогаш кога ќе видиш одреден, не знам, еве, или вие лично кога ќе направите нешто, па човек ќе си каже по ова никогаш не сум знаел дека може ова со ова да се вклопи, а вкусот е... Значи, затоа ние секој пат, нели, кога ствараме менија и храната што ја ствараме, секој пат се дели на неколку стази, на неколку етапи во кои што, нели, се пробува, се ставаат, додаваат работи за на крајот да го добиеме тој финален вкус. Јас ќе ти кажам еден пример, еве примерно за баш пред некој ден имавме гостин кој што го проба една од храната што имаме во ресторанот е тартар од цвекло. Значи, што значи да? Да, тартар од цвекло е, значи истото така го има и он на менито, само што го служи со друга на друг начин. Како се подготвува? Значи буквално е тартар од цвекло, значи живо цвекло, кој што се цецка во наместо биф, наместо нешто значи вегетаријански тартар на некој начин да кажеме. Значи истиот вкус ги користиме истите состојки што се користат во тартарот со значи телешко месо. Се со исто користиме во цвеклото, само цвеклото е замена за месо уствари, а кога ќе го пробаш и кога ќе го, нели, цел тој вкус доловиш, е исто како да на начин да јадеш тартар од телешко. Интересно. Ќе дојдете вече ќе пробате. Да, може. Или јас ќе ви донесам. Ќе дојдем најде. Ќе дојдем најде, да, стварно. Да, тука некаде ќе треба да го заокружиме разговорот. Фала ви многу за гостувањето, за убавата најава што ја дадовте за овие денови на шведска кујна кои што ќе се одржуваат во Скопје. Започнуваат од денеска во 20 часот, така рековме, да. И ќе траат се до 9 мај, тоа е до крајот на наредната недела. Да не чувате некој специјалитетче? Ќофтенца. Ќофтенца. Резервирано за вас. Иван, на тебе што ти е омилено, бидејќи работиш за шведската амбасада? Да, мене што ми е Некоја омилено. офицерска храна. Па може лососот да кажем. Да? Да, лососот, маринираниот лосос е всушност доста со сенфи копар. Тоа Звучи вкусно. Значи Ќе го тоа да го пробаме. пробаме. Ќе го Да, пробаме. супер. Фала ви многу. Thank you very much. Фала и на вас. Thank you so much.